Miris. Ja, de amor. Изтъпчи няма дори мирисат. Не, я имам ваква во тоалет, меѓутоа далеку вака да мириса. Моето за една неделна толку мирисат. Миле фјори, натурал. Чекај да видиме само да видиме дали тука како предпоставуваме нешто италијанско Флорита, така баре, така ми делува да. Како е ова од грејп? Ушиба мириса. Грозија некоја, така? Не. Грејп. Казис. Кезис. Па некој грозија. Некој грозија. Е, се вака. На почетокот ви најавивме дека ќе имаме две прекрасни дами овде во студиото. Елена Цесар и Даниела Панова. Добро ни дојдовте. Ама не освеживте вака утринска. Инаку, ќе зборуваме за Scent of Nature. Тоа е нешто што е дефинитивно во светски размери многу, многу и познато, и проширено, и расширено, и така натаму. А од декември месец постои и во Скопје, односно во Македонија. Браво. И ќе видиме за што конкретно станува збор, односно каква се палета на производи има овој Scent of Nature. На мириси имате, да. Ние се намирисавме вака, јазако за шемутана веќе, ама одубаво. Ама со Елена и Данила споменавме зад камерите дека овако имате недостиг на парфем некогаш во утрински часови. Брцнете вака во овој. Брцнете се, ставите тука кај пулсот, знаете, така, предизлегување, сосема природни ароматични уљак имате на себе, ќе освојувате. Ова не освојат прва. Така е. Знаете. Добро јутро, председни, така, од разговор на разговор да се адаптираме. Се надам дека убаво го стартувавте и се разбудивте утрово, па сега со нас ќе споделите ова миризлива енергија. Да, сега со вас најдобро. Сега со нас најдобро. Одлично. И сега, што всушност представува Scent of Nature? Мирис на природата, значи, се работи за 4 бренда, светски познати брендови, значи, од кои? Два типа на свики, миризливи свики, јинки и вудвик. Ке младите многу попознати јинкито. Вудвикот исто, со истиот квалитет, само малку поразлична свика со тоа што има дрвен фитил. Додека гори, и, браво. Да, бамбус е фитилот и вади многу пријатен, мислам, вади. Додека дава гори, као да, камин да гори. Аха. Дрвово камин, а, да. Онака пуцка по малку. Пускета, баш да, така, да. Да. Дава чувство на комфор, на топлина. Да, да, баш така. А јенки е као најпродаваната свеќа на светот. Јенки. Да, јенки. Пошто е, да речеме, најспецифично јенки? Па, тоа се, свеките се органски, значи од природен материјал, не прават, не се иритантни, не прават алергии и се со различни мирисни ноти, да. Што значи органски? Како се произведува? Да речеме, не е навикнатени или свеќата восокот и... Да, без химикали од парафин. Значи, не е восок, него парафин. Тие додека горат, тие се спуштаат рамномерно. Така да не останува дупка, ништо, него се спуштаат целосно. Да, и на крајот останува, садот и си го користиш како вазна. Да, на пример, чиста работа. Ме интересира какви се типови на производи постојат со оглед на тоа дека само овде имаме еве мирисни бамбус тапчиња со течност. Сериозно. Ова ме интересира што е што личи на парфем. Тоа е нешто кај нас еве на пазарот за прв пат. Тоа се уникатни ламби. Иначе француски, Парис, Лампе Берже, да, која има фитил специјален, може да покажеме состава. Елена, Данила, што видите ние малко да демонстрираме утрински на... Па може, да. Затоа што... Или јас имам фи запалка, така што ќе ми не кажете... Не само што мириса, него го прочистува и воздухот. Тоа да, да, може кутиите да ги тргнеме. Само за да демонстрираме. Значи, ова што го демонстрираме со Елена е всушност, ете, лампа. Која што, меѓу тоа е доста битно да се напомене дека го прочистува воздухот, го влажни, го таман, прочистува и за периодов. Да, да, погодува за нашето воздухот. Да. Ова претпоставам дека е дел од уљето кое што се дотура во течноста, да, така? Течноста, да, која. Добро, еве, ќе видиме таму како се демонстрира тоа. Значи со газичка на некој начин. Па нешто како порано ламбите. Ламбите, да, што биле ретро. Да. И ден денеска се користи, да речеме. Колку јако мириса убаво. Само што нема таа намена, нели, ни свети, ни го други две намени, пречистување на воздух и освежување на просторија. Данила и Елена, кога го набавуваат нашите, односно вашите клиенти, го купуваат со маслото, значи за да прават избор, сами прават така, избор на течноста, значи имаме една. Која мирисот кој што се сака? Да. И колку може да трае на ваква шишенце? Значи се
става никаде повеќе од половина флашичката, сега од како Илјана ни веќе ја стави тичноста, се става фитилот. Фитилот се устава да упие едно 20 минути, тоа е прв пат кога се активира лампата. Така? Значи, затоа што понатаму ќе се биде веќе на самото флаерче има и објаснување, знаеш, затоа што ние кога ние малку објаснуваме, тоа е малку драматично, па никако мисла дека све тоа е сложено, толку едноставно. Хајде сега да почекаме пред да запалиме или? Прво малку да се почекаме за да се допие. Тогаш можеме да се зборуваме. Значи, ова рековте како се нарекува? Лампа Берже. Лампа Берже, да, многу интересно. Француски брид, за прв пат кај нас, многу одамна, значи многу поодамна во светот постојат и ги има. Да, тоа е измислено од доктор хирург, кога оперирал, кога бевме на сајм, ни раскажува, знаеш, да не му мириса салата, за да биде чисто, и ги измислил ламбите, 1898 година. А за прв пат кај нас. А за прв пат кај нас. Како дојдовте до идеја воопшто дека вакво нешто е потребно на македонскиот пазар? Па затоа што сегде во Европа, кога шеташ, ги има. Во сувенирници особено се наша секи мегите, ова специализирани прашиќани. Кога влезеш, можеш да си купеш и сега ги има. Кога идеш ти, кога шеташ, си купиш. Кај нас немаше до сега такво нешто. И така дојдовме до идеја. Нашите партнери од Словенија не подржа. Така, за да го пренесете брендот и историјата всушност да, на Scent of Nature. Исто во Македонија, да, пошто веќе во другите земји, во Србија, мислам дека ги има. Аха, каде е седиштето, Данила Елена? Како почнува приказната на Scent of Nature? Каде се развива? Да, веќе гледаме и фотографии. Ова е дел од палетата меѓу другото. Да. А, циметче, таман за есен. Да, некои од фотографиите, некои помина. Ова се оние фамозни свеки кои што да. Да, се дрвениот фитил кој што додека гурат, многу пријатен. Да, ова се сите меѓутоа различни мириси, различни форми со време трае. Тоа е тоа што забравуваме, лампи. Тоа се тие лампи. Еве го ние што го има. Ова се дифузирите, да. Да. Прекрасно изгледа и мора да признам дека веќе студиото мириса, да. Студиото мириса. Меѓутоа на чистота на, не знам како да го кажам. Еве види како гори. А, еве прекрасно. Колку интересно дека сериозно. Ова е Јенкито, најпознатата велите секи. Па да, како најпродаваната секи во светот. Најпродаваниот бренд, речеме, односно асортиман. Нешто доста популарна кај младите. Ето тоа ме интересираше, седиштето на Scent of Nature. Каде почнува да се развија приказната и за да потоа се расшири низ светот и Европа? Отприлика некои може би ако имате... Седиштето за Балканот ние во Словенија. Словенија? Да. А седиштето за Европа, не знам, мислам дека секоја земја си е сама за себе. Али во главно ги има во сите земји. Вака, рековте дека се француски и италијански бренд. Миле Фиори се италијански. Се италијански бренд и тоа се вака. Значи, ова е еден од брендовите што го од Миле Фиори, од дифузирите. Ова е зона. Прекрасно, стварно ми кое што изгледа и мислам дека може ке го погледнеме. Да, значи, така малце полуксузна и поубава е флашичката, малку попарфемирана и уште еден имаме, еден тип на дифузирите. Секој на свој начин со мирисите, значи си се приубави. Имате омилен? Јас од зоната, да. Тоа е мирис на дрво и зачини. Тој ми е така. Таман, есен, како есенски мирис. Да. Пред да продолжим, мора да го демонстрираме за гледачи. Значи дека веќе газичката е натопена. Само да не станувате многу, да не се откачи. Микрофонот е да. Микрофончето. Ајде, така. Ајде, видиме. Дали ќе успееме? Како? Да не, во смисла, дали е доволно натопено? Натопено, да. За да може да се запали. Сериозно, ова е и одлична прилика. Еве, во после момент, доколку немате, може би, избор на некој подарок, без разлика од пригодата, ова мислам дека за сечи карактер. Нешто по-различно, или од она што... Карактер. Да, и најчесто се случува да дојдат и баш за подарок. Да почекаме уште малку, кон крајот ќе го запалиме. Да. Затоа што може би уште не е доволно натопено. Што, всушност, од палета на производи може да се најде од Scent of Nature? Веќе споменавме, лампите, свеките и така натаму. Што друго, како може би производ е најпродавано кај потрошувачите? Имаме работа, козметика за кола. Значи, имаме и козметика за кола? Да, да, да. За автомобили, значи? За автомобили, да. Зубаво да ти мириса, како ти си влезеш. Да, и тоа е исто интересно. Од свеките вудвикот што ги спомнавме, лично мене е липсата што одеше сега, не знам дали ја видовте. Е така, и како дизајн и многу интересна затоа што има исцело дрвен фитил. Баш онака го долувува баш правиот момент на тоа пуцкитање. Како дрво во камин.
Тоа е една од... Одлично. Колку, Илана, до сега, иве, постоите веќе од декември месец, има интерес од народот за купување на ваков тип на производи? Па, видите, јас сум изненадена. Има доста интерес. Значи, има доста луѓе кои го знаат. Кои ги знаат брендовите, значи, доаѓаат и се веќе запознаени. Да, да. Чекайте, ја сега се потрудам. Да, тие што слушнале сигурно знаат за каков квалитет станува збор. Да. Добро, добро правам се, ОК. Да, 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 да. Не, ја мислам дека треба да го стави го па, ако треба Марчо 20 минути да се почека, тогаш е рано изгледа. Ќе почекаме кон крајот на емисијата ќе така да доста луѓе се запознаени веќе. О, да. Интензивни убави, убави мириси, мислам дека ова за секој кој што сака на пример домот или работната канцеларија да мириса. Каде се наоѓате? Во City Mall приземје. Во City Mall приземје, ете, ова чисто за гледачите, доколку некој така да секој заинтригира овој муабет, може да си отиде во City Mall и да си се обезбеди со овој тип на свеќи. Чекајте, имаме уште нешто? Да. Да го смениме фитилот за да видиме да не. Ајде, да се потрудиме. Значи дека сите оние кои што не гледаат и следат во моментот во Скопскиот City Mall ке може да ги најдете овие прекрасни подарци и меѓу другото за овој период од годината кои ароматични улја или мириси ги препорачувате за есенскиот период бидејќи есента мислам дека ако нешто соодветство најдобра вака комбинација е пејсажот кој што го имаме со боите меѓутоа и знаеме да имаме асоциации на мириси. Нели? Тиква, цимет, едно друго, не знам се. Тоа се јаболко. Јаболко. Нешто така есенско. Баш имаме мела канела. И грозијата. Од дифузерите имаме мела канела, тоа е као јаболко и цимет. Имаме свеки, значи преубави кои мирисат на колачиња. Со премногу различни мириси. Имаме божикни и сега се во питање... Многу индивидуално, вкусе во прашање. Али веќе за есен и зима ги препорачуваме нормално по-јаките, по-интензивните мириси. Као цимет, јаболко, колачи. Имаме некои специфични као фарсайт, аутвуд, као ориентални. Исто по-специфични малку. Да. Да. Така, малку нешто во секој случај, да, верувам дека секој си има умилен мирис, умилено нешто што би сакал да си го има дома или во својот автомобил. Да, еве како изгледа за автомобил. Да, одлично. Да, да. Одлично, одлично, одет, да, вистина. Во принцип на воздухот во автомобилот. На воздухот, да, кога дуга. И реагира, да речеме, и ја пуштаат таа прекрасна аромата. Е, баш ми жал како мириса. Ова мириса, на вистина, да. Баш ми е жал што не донесовме за вашата кола, така да се извинувам. Е, во следна прилика. Следна прилика. До прва започнуваме со соработка, така да. Ајде да видиме, да се обидеме. Како и да е, значи, стомке ги набавите, подсетуваме некои 15 на 20 минути, толку трајаше разговор, да се натопи и веднаш по тоа, значи, го палите. Ова тоа ќе вака. Да. Чекайте се, јас се уште се обидувам меѓутоа. Значи, подолу? Странично. Странично, чекай. Малце. Е, баш ми е криво што не успеавме, меѓутоа зашо бе? Да не се грижите, ќе успее, да. Веќе да. Веројатно полека се. И тоа е таа керамичка плучка која има целата функција на лампата што се гледа билата. Значи таа плучка кога тишти тие 15 минути, 10-15 минути, го абсорбира неубавиот воздух. Еве почнува чак. И прочистува, да, да, да. Еве го. Марче, успеа. Може гледај на камера како излегува како. Види, може треба стварно да почекаме 20 минути, пошто горот на принцип на алкохол. Во течност има алкохол, значи не е упиено. Добро. Да не се замириса. Ништо во студиото. Ке го направиме ние тоа и подоцна. Ќе го запалиме и ќе видиме како тоа. Одлично. Благодариме што ја донесовте ова утринска приказна. Не ароматизиравте на самиот почеток од денот. Секако следните фази од вашиот. И ние имаме подароци. Ајде да ги откриеме. Да, да, да. Да ги откриеме. Ајде. Ајде. Јас и Марчо со што ќе се закитиме? Ова за вас. Благодарам. Значи Woodwick Crackles as it burns. Ова за нашиот Марко. Ви благодарам многу. Благодарам. Ова веднаш ќе го откриеме. Доколку можеме. Ау, леле, леле, прекрасна. Woodwick. Да. Еве го. Еве есен. Crimson berries. Crimson berries. Благодариме на вистина. Дали колку во мириса. Благодарно за голема. Значи, Scent of Nature можете да ги најдете во приземје на градскиот City Mall.
Ви благодарам многу, Дани. Навистина нешто новитет во Македонија и во Скопје. Да, интересно. Ова ќе си го чуваме во студиото за да не мириса... Ке не потсетува на вас. И секогаш ке не потсеке на вас. Не има да заборавите само од време на време стапчињата да ги... Да ги променуваме на омачки. Важно е доколку ги набавите всушност овие миризливи стапчиња. Овде можеме да кажеме чао, благодарност уште еднаш.